Твојот здравствен маркетинг не е реклама, туку доверба. Во здравството маркетингот не продава, туку создава, односно гради доверба. Пациентите не избираат здравствена институција како што избираат пијалок, тие бараат сигурност, транспарентност и препораки. Ако вашиот дигитален профил, да речеме профил на социјалните медиуми, изгледа како флаер, пациентите ќе го прелистаат и ќе го заборават, односно фрлат. Но, доколку зборувате со разбирање, демонстрирате стручна експертиза и им помогнете да донесат клучни здравствени одлуки, тие ќе ви веруваат и ќе дојдат. А тоа е суштината на добриот здравствен маркетинг.